беше она од Бен Стилер, Blue Steel. Не. Не, го немаш гледано Зулендер? Не го гледај. Не ќе филмови со Бен Стилер. А што се случува во филм? Треба да е комедија за манекени. Небитно. Добре дојдовте во уште едно ново видео на Скратен корнер. Као што може да видите, пак пеглав кошулче и пак сме во формално издание, а знаете што значи тоа? 5 работи кои ги научивме оваа недела. Филипе, здраво. Здраво, Кирил. Не најдовме Добро замена за најдов. тебе, мораш и оваа недела. Немам избор. Expendable. Океј, да, Немам следеќи. избор, што ја правам. Добро. Што се мора не е тешко. Ќе видиме. Јас имам многу прашања за тебе денеска и добри теми на кои што сакам да ми даеш твое мислење. Темите се сите од фудбал. Без гајле. Ајде, Може да почнеме? може. Let's go. Работа број 1 која ја научивме неделава. Манчестер Сити е под истрага. Кршење на правилата на финансискиот ферплей значи нова истрага за Сити, значи потенцијална нова казна за Сити. Не е ова стара вест? Да. Како да сме го слушнале претходно? Да. Пред само 2 години го имаше истиот случај против Манчестер Сити, покренат тогаш беше од страна на УЕФА. Добро. Како некое тело кое што е одговорно за тие финансиски ферплей правила и слично. Добро. Тогаш прилично неуспешно заврши за остатокот од фудбалот, Сити плати 10 милиони и беше ослободен од обвиненијата. Овој пат истрагата ја покренува Премиер лига. Практично нивното лигашко надпреварување и сега работите можат да станат посериозни. Да, овој пат тоа звучи дека ќе биде подетално. Па да, Дека- така звучи и звучи дека импликациите би можеле да бидат посериозни од минатиот пат. Еј, ако правеле некои зулуми Манчестер Сити, треба правдата да ги стигне сите. Види, мислам дека немаме дилема некоја дали правеле или не правеле, мислам дека со изјавата на Така, нивниот така. сопственик при минатиот пат кога беше отворен случајот, као да научивме дека знаеме дека ги правеле овие работи, едноставно Да. неќат да го кажат тоа јавно. Небитно, изјавата тогаш ќе ве потсетам. Вели, значи нели кога му беше као изречена казна од 10 на 15 милиони, тој вели преби да платам 30 милиони за да ги ангажирам 50 најдобри адвокати да ме бранат во судница, отколку на вас да ви платам казна. И многу ми Сите беше кажува тоа. Да, многу ми беше без вкус, многу ми беше некако без осет. Да. Деталите сакаш да ги знаеш. Да. Преку 100 Сакам од тебе да обвиненија, ги чујам. преку 100 обвиненија најдени во периодот од 2009 до 2018. Машала. Меѓу кои што се скришни плаќања, потоа пумпање на спонзорските договори, вештачко пумпање каде што земаат едни пари, а прикажуваат дека земале многу повеќе. Инфлација на цените на младинците кои што ги продаваат во премиер лигашките клубови и уште ред други работи, од кои што најинтересно ми е, оваа само ќе ја издвојам, дека Роберто Манчини во период од 3 години бил платен како консултант на ФК Ал Джезира и добивал за тоа 3,5 милиони годишно, а практично нема ниту еден мејл стигнато од него на адресата на Ал Джезира за некаков си консултантски сервис кој што го овозможил. Ова се случува додека беше тренер на Сити. Да, некои работи се повеќе од очигледни. Океј, работа број 2. Нови промени во употребата на VAR технологијата беа најавени оваа недела. Значи, начинот на кој што се употребува VAR технологијата ќе доживее уште една промена во толку кратко време. Ова беше изјавено од Пиер Луиджи Колина, председателот на Судиската федерација при ФИФА. Легенда. Се базирани на некоја си поука од американските спортови, каде што судиите ги објаснуваат нивните одлуки. Па сега вели Колина дека веќе се разговара за 12-месечен тест период во кој што ќе бидат применувани такви техники. Секој пат кога ќе има VAR одлука, судијата, главниот судија, ќе го вклучи микрофонот и ќе се обрати пред сите на спикер дека
Одлуката ја донесувам поради ова и ова и ова. Ќе го даде објаснувањето зашто таа вар одлука ја донесува. Тест периодот многу веројатно ќе започне на Европското првенство за играчи под 20 години, кое што почнува во мај оваа година. Ова звучи убаво, искрено. Да. И јас Да. сакам малку повеќе, ајде да кажеме, транспарентност од судиите. Некогаш не ми се јасни. Не сум сигурен дали на овој начин јас би го извел тоа, ама сакам да видам што ќе донесе овој тест период. Да, ќе го намали и анимозитетот на публиката кој се ствара, кој се создава, нели? За време на надпреварот кога ќе се случи, кога ќе донесе одлука судијата, нели некогаш не ни е точно јасно, особено на тие кои се веќе на стадион, Да. не им е точно јасно што се случило и врз основа на што е досудено, вака, нели, ќе има помалку конфузија и поголема одговорност, веројатно. Се Бидејќи надевам. точно ради тоа досудив, па после тоа, ако, нели, хипотетички сгреши, ќе биде како Така. овде се претара. Она што Колина го даде како пример е дека NFL стил на рапорт ќе даваат судиите, односно ќе биде прекината играта целосно, значи нема да се игра позади нив, туку ќе биде прекината целосно, тој ќе застане, ќе се обрати директно према публиката и ќе ја објасни својата одлука за сите. Го гледаш ли дресот кој што е на мене? Доаѓа од Тунис. Сега ќе се прашаш како дресот Тунис стигна до Македонија, јас ќе ти кажам многу лесно, само треба да знаеш каде да побараш. Затоа уште денеска отвори ги социјалните мрежи и напиши kitman.mk. Значи kitman.mk, се надевам вака дека ќе се појави некаде тука околу мене логото или што и да е. Kitman.mk има широка селекција на ретро и актуелни национални и клубски дресови кои што можеш да ги купиш со твои пари или со пари од твоите родители или со пари кои што си ги стекнал на нелегален начин. Без разлика. Битното е дека можеш да ја подновиш твојата колекција на дресови многу едноставно, многу лесно, само со посета на kitman.mk. Заследете ги на социјалните мрежи, ова се наши нови пријатели кои што ќе ги гледате во видеата на Скратен корнер. Нивното лого ќе биде застапено некаде по видеа и што и да е, ама ќе почнеме да споделуваме работи од кај нив, ќе почнеме да споделуваме дресови од кај нив и уште поважно е, веќе почнавме да ги носиме нивните дресови. Уште денеска kitman.mk, нарачај си дресче и утре да те видам на термин со него. Работа број 3. Наредната недела почнува Лигата на шампионите, односно нокаут фазата во ова надпреварување, Милан и Тотенхем одат на дуел без стартните голмани. Ќе почнеме темата од таму. Значи, кога не беше доволно што Мањан го нема повеќе од 140 дена, сега и Љорис е наведено дека ќе отсуствува најмалку до мај. Му требаат толку многу години на Фрейзер Форстер да страда на мрежата на Саутемптон, за да сега конечно го слушне звукот, химната на Лигата на шампионите повторно. Да. Не сум Среќен загрижен сум толку за Фрейзер. гледаш, ти си среќен за Фрейзер, јас сум среќен за Тотенхем што има колку толку способен голман. На Милан втор голман им е Татарушан. Значи, човекот има фатено, мислам дека некои 4 одбрани откако е почнат да брани за Милан. А тоа се веќе добри 3 сезони, така што колку се плашам од оваа утакмица. Погодово Сона која е станат на Ма тоа ме Права плаши, нога. значи Кейн знам дека ги гаѓа аглите, Сон знам дека се враќа во форма, Кулуманија од секогаш ме плашал. Кулуманија. Така што не им предвидувам нешто многу добро на Милан. Сега, мислам, ќе им предвидев победа, можеби ако беше Мањан тука за двата дуели. Мислам дека се во подобра форма од Тотенхем. Не се во подобра форма, се подобар тим. Ама добро. Не се во подобра форма, многу лоша форма се. Јас сум крив за ова. Каков резултат очекуваш? На Сан Сиро, кај што ќе оди Јове да ја гледа, очекувам 2-2. Поздрав Патем, до не Јове. знам дали знаете, ама Јове ќе оди да ја гледа Милан Тотенхем на Сан Сиро. Поздрав до Јове. Се надевам уживаш додека го монтираш ова. Ќе ти даеме одмор да не монтираш додека си таму. Таму очекувам некоја нерешено со голови, а во Лондон очекувам минимална победа на Тотенхем. Кейн од пенал 1-0 рутински, Да, нешто дошт така. ке врне.
Да. Да, не сум многу оптимист дека ќе помине Милан, меѓутоа ми се допаѓа противникот, не сум некој со кој што имам проблем да играме, така што окей, нека е. Ќе биде убава такмица. Ќе биде убав натурал. Се надевам. Пред да преминеме на нареднава тема, уствари, Кейн го спомнавме, Кейн сруши рекорд сега изминатава недела, стана апсолутно најдобар стрелец на Тотенхем на сите времиња и ми се чини дека не е застанат тука. Така, нека нема да застане. Го заслужи. Реално. Бонус поени ако можеш да ми кажеш кого го помина на вечната листа. Историјата на Тотенхем не ми е. Има историја. Се шаламе, Ей. Да, they applied pressure. Да, добро, имаат некој Like nobody else. 62-ра мислам дека имаат освоена титула со Бил Николсон и тоа е отприлика тоа. Инаку досега прв стрелец им беше Извини, која година? 1962. И од тогаш Немаат премиер лигашка титула од тогаш, да, тоа е последната. неверојатно е ова. Мислам, неверојатно звучи, ама Да, прилично богат клуб. да. Инаку играчот кој што беше до вчера практично најдобар стрелец на Тотенхем е Джими Гривс. Англиска легенда. Не знам дали е освојуваш на првенството 66-та, мислам дека не е, ама сепак, па нели Англија е единственото светско што го има освоено. Не би знал. Минатата точка ја започнавме со Профи. двајца голмани, сега се задржуваме на темата голмани, ама малку по-локално. Ќе опфатиме. Добро. Столе Димитриевски брани во феноменална форма во Ла Лига и е на чекор до Ла Лига рекорд. Тоа е четвртата работа за оваа недела. Браво за Столе. За каков рекорд станува збор? Станува збор за може да стане оваа сезона апсолутен рекордер по бројот на надпревари без примен гол во историјата на Рајо Ваљекано. Значи му фалат уште 3 за да го достигне овој рекорд, а има уште 18 надпревари до крај на сезона. Јас мислам дека Ајде, Столе. не да е готов рекордов. Ќе биде запишан во историјата на Рајо Ваљекано и мислам дека Рајо го ужива можеби најдобриот период клубски во последниве 30 години. А ако продолжат со оваква форма, а прилично сум сигурен дека можат да издржат уште некои десетина кола да играат вака јако, не знам дали скроз до крај на сезона, ама можат да играат и во Европа наредна сезона. Тоа би било прејако. Моментално кај се наоѓаат на табела? Петти се. Колку бодови бега четвртиот? Четвртиот. Грубо. Бод 2. Тие имаат проблем со оние топ до трите, немаат до четвртиот не се нешто многу. Ама Добро. Да. Извини, а од Шпанија кои имаат загарантирано место во Лига на шампиони? топ 4-те, потоа 5-то и 6-то место одат во Лига Европа и 7-то води во конференциска. Значи не збориме ни за квалификации, туку директно во Лига Европа. Квалификации, значи игра само 6-тиот игра квалификации за Лига Европа и тоа дури ако ги изгуби паѓа долу во конференциска. Така Што се до 7 води во Европа. Значи, да. Многу е веројатно дека ќе биде Рајо во Европа ако остане во оваа форма. Да. Дали може да се атакува четвртото место? Мислам дека е тешко, од причина што реално работат со микробуџет човек. Онака, значи константно година за година по 2,5 милиони потрошени за играчи и тоа е тоа. Толку е. Чуда прават. Секој им чест. Тие што чита кај нас на Facebook или на Twitter или кај да не следат, ќе знаат дека го предложивме нивниот тренерот на Рајо, Андони Ираола, како потенцијален наследник на Джеси Марш во Лиц. Дури и да не отиде во Лиц, мислам дека ќе си најде одлична работа по крајот на сезоната, бидејќи успеа да го крене нивото на секој играч индивидуално. Онака, сите играат фантастично. Тренерски гледано би сакал ова успешна приказна да не заврши за Андони Ираола. Андони Раола Да. и да ја кронисаат нели оваа форма и убава игра со пласман во едно европско надпреварување. Зошто да не е и Лигата на шампионите? Година. Многу би сакал.
Едно прашање пред да преминеме кон следната тема. Ајде. Каде, не како го рангираме, туку ај поише како го гледаме Столе Димитриевски меѓу светските голмани. Дали мислиш дека онака може да отиде во топ 5 тим во било која топ 5 лига и да си фати првотимска постава? Објективно, не можам сега да го замислам во топ 5 тим, во топ 5 лиги, ама мислам дека е и како стабилен за 7, 8, 10, 12, 14 рангирани екипи во топ 5 лигите. И би сакал да го видам во Лига на шампиони Столе. Таа фризура заслужува да биде под тие рефлектори. Најмногу ми се допаѓа кај него тоа дека секој пат кога излегува на некоја висока Да, не само фризурата, целиот. подвиткани му се коленцата доле. Како? Не знам дали го имаш приметено тоа, дека кога скока по топка на корнер или нешто да ја фати Аха. висока, долу ги подвиткува колената и многу ми е смешно тоа. Јас не знам како, јас не би имал баланс така. Тоа Знаеш дека не сум го приметил? многу чудна техника има на скокање на корнери, ама Столете сакаме. Јас мислам дека може да се снајде пример тим како Наполи, мислам дека во моментов има послаб голман од него. Реално. Да може грешам, мислам. Наполи Не сум е репер, во јас. фантастична форма. Мислам Да. дека Столе, ако би се вклопил во некоја екипа, не викам дека индивидуално е на тоа ниво, можеби да ги загрозува најдобрите голмани, ама мислам дека може да се уклопи во некоја екипа и да биде многу добар голман за нив, без разлика што можеби не е на нивото на еден, не знам, Куртоа или што и да е. Да. Не би те менјал, Столе. Да. За која година му е ова поред како брани во Рајо? И е на Петта мислам дека. во солидна форма, она мислам редовно. дека е петта. Петта? Да. Со тоа што тој четврта или петта, со тоа што една беше, она ја делеше минутажата со Лука Зидан, ама Лука Зидан не испрати нешто. Да бранеше во Рома или да бранеше во не знам, Евертон? За Евертон се лоши, ама еве, да бранеше во Њукасл? Поинака ќе беше дискусијата. Ама е Рајо Ваљекано. Да, дефинитивно е така. И- Дефинитивно е така. Нели? Постоја некои шпекулации за Барса, ама ајде. Сега, мислам дека Добро. на Барса не и треба голман. Треба други позиции. Добро, приоритетно. тоа шпекулација беше на крајот од денот, може и да е Види, нели, јас тотална невистина. Дај Боже да повеќе беше. го доживеав као некој куп голман дека ќе го земат, разбираш. Повеќе као такво нешто што беше цилесен кај нив или некој таков голман, Да, ама тоа е убаво што спомна, би бил одличен, верувам, дека би бил одличен бекап, кап голкипер Да, за а па од топ 5 клуб. себична страна не сакам да го видам да биде бекап некаде, бидејќи Да. е голман на наша репрезентација и сакам да брани цело точно време. така. Рајо е топ. Ако може пример да се врати во Удинезе таму од кај што ја почна интернационалната кариера, исто уште подобро. Удинезе веќе има некој поинтересен проект, па и повеќе пари. Се извинувам се ево од ковид. Ни остана уште петтата работа за оваа недела, а тоа е најсвежата вест за оваа недела, а тоа е дека Суперлигата се враќа во нов формат. Пак е тука, нема отарасување од неа. Дај нека ја направат таа Суперлига и нека се изиграат 2 сезони и да сватат дека нема доволно публика и дека треба да се вратат во своите лиги. И да ја ценат публиката и тие јадници луѓе што доаѓаат секој викенд да ги бодрат низ државите кај што настапуваат. Да, мислам, Искреност, да. нели? Супер ако успее и ако најдат равенка кај што ќе има успех, гледаност, ниво на игра, нели, квалитет на игра. Ќе има Не ми делува дека ќе се биде така. штиклирано, ама нема да биде баш, мислам дека тоа што го сакаме како продукт. Ај вака да ги даеме деталите. Значи, новиот оперативен директор на Суперлигата се вика Бернт Рајхард и тој излезе уште еднаш во јавност да ја каже идејава на нели што ја имаат тимовите кои што останаа во таа замислена Суперлига. Добро. Овој пат измените се тоа дека за разлика од претходниот предлог нема да има фиксни членови, односно ќе се менуваат членовите од година во година. Значи нема да се има некој тим што наводно нема да има некој тим кој што ќе се Нормално. без да се квалификува.
Потоа вика членството ќе се одредува преку спортска заслуга. Мене ова ми е доста смешно фразирано и Ова е таа сива зона сега. Да, ова е тоа избегнување на директен одговор, пошто што е спортска заслуга, разбираш? Да, Define. спортска заслуга е дефинитивно да му даеш на Манчестер Юнайтед како втор најтрофеен клуб во Англија, да му дадеш место во таа некоја си елитна лига. Ама ако бил седми минатата сезона на табела, онда нема потреба да му го даш. Ова е само пример најувачи на Юнайтед, скрос сме кул со Да. Потоа, надпреварувањето ќе биде поделено во 4 европски дивизии. Ниту ова не знам што значи, дали ова значи 4 групи, дали ова значи 4 посебни надпреварувања. Потоа вели нема укинување на домашните првенства, тие ќе продолжат да си се играат, ама ова ќе биде стаено некаде измеѓу као среди и слично. И ќе има, вели, 14 гарантирани европски надпревари кои што ќе имаат поголем буџет од досегашната Лига на супер. шампиони. Играчите нема можат да издржат. Лига на шампиони, домашни куп надпреварувања, Епа, домашна лига. Сваќаш кон што оди ова, така? Да. Ова оди кон исфрлање на Лигата на шампионите. Клубовите од Суперлигата сакаат да не бидат повеќе делегирани од УЕФА, туку сакаат да си бидат сами своји делегати и оваа лига да ја направат приватна и самите си ги поставуваат правилата. Тоа значи дека кога ќе им биде даден избор дали сакаат да се надпреваруваат во Лига на шампиони, имаат две опции. Еден, да го отфрлат тоа надпреварување, два, да отидат со младинци и да изиграат таму со втор состав или што ти ја знам. У секој случај да ја разводнат Лигата на шампионите. Види, ако нивото на игра, односно квалитетот на фудбалот кој ќе се игра во тоа надпреварување, не е доволно привлечен за окото на гледачите, тоа ќе згасне. За многу брзо. Сега, како ќе се одрази на Лигата на шампионите и што ќе се случи со гледаноста на тоа надпреварување, не знам, можеби ќе страда Лигата на шампионите. Она, значително. Може и е добро од една страна да има нов момент, односно ново надпреварување на низ Европа, помеѓу најдобрите клубови, чисто како алтернатива, како тест. Сега тоа е многу скап експеримент. Значи, сигурно ќе целата да биде тоа безпрекорно, но нечи надпревар ќе страда во смисла на нивото на кој ќе се игра фудбалот. Бидејќи нозете на Салах при гегенпрес нема да издржат да играат 5 надпреварувања годишно. Ако не сака клуб или кој да е тренер кој игра висок пресинг дрнден, ако сака да ги зачува, заштити играчите и да може да игра и да се надпреварува во повеќе конкуренции, во повеќе надпреварувања, мислам дека нема да биде возможно. Мислам ќе мора. Точно ова прашање што го покрена сега пред кратко ми е најголемиот проблем околу целава Суперлига. Компетитивноста. Односно дека ништо не ми гарантира дека овие надпревари односно вредноста на овие надпревари дека ќе биде компетитивност. Супер ми е да има повеќе пари во фудбалот. Една од точките е наводно и вели инвестирање во женскиот фудбал. Сум многу голем поборник да се инвестира во женскиот фудбал, сакам да видам повеќе пари. Меѓутоа начинот на кој што е прикажано тука е многу смешно, разбираш. Тие практично сакаат 20 најдобри женски клубови да ги стават под нивна капа, да не ги делегира никој друг, ни едно друго тело и тие фактички да го имаат и популарниот женски фудбал. А нешто што ќе излезе на површина, тие да си го земат како производ. Да. Ова е нешто што најмалку му треба на женскиот фудбал во моментов. На женскиот фудбал му треба инвестирање во grassroots. Во апсолутниот почеток, во правење на подобри тренинг центри, во градење на инфраструктура. Огромен дел од женските клубови немаат своји стадиони. Повеќе им треба тоа, отколку што им треба само, не знам, да ги гледаме секоја недела ние Алекс Морган и Джио Квейрош, како играат едни против други и како против нив ќе играат Сем Кирби, Френк Кирби и Сем Кър и компанија. Не знам.
дополнителна работа, ова со ќе го обработам ајде со една реченица само ова што го кажа ти као загриженост дека можда би биле преморени играчите. Мислам дека веќе се изменија доволно правилата во фудбалот да не мораат да бидат изморени. Мислам дека една ваква суперлига би предвидела наместо да речеме регистрирање на 35 играчи или 25 како што е во Ла Лига, ќе има неограничен број на играчи. Ова што значи? Ова значи дека ако Юнајтед до сега зимал милиарда и пол годишно, од сега ќе зима 3 милиарди годишно и ќе има 55 фудбалери на платен список и нема ти да купиш некој од тие 55. Фактички колку го отвара пазарот за големите клубови и за големите газди да дојдат до повеќе пари, толку го затвара пазарот за сите останати. Бидејќи многу луѓе велат, нели, кога ги слушаат овие вести за Суперлигата, велат фудбалот умира. Апсолутно фудбалот не умира. Значи отиди на најблискиот терен до тебе, луѓе играат фудбал. Дојди во Трубарево во недела, слободен игра фудбал. Разбираш? Фудбалот ќе го има. Проблемот е Цути фудбалот. Да, проблемот е само каде завршуваат најголемиот дел од парите, бидејќи нели она што го зборевме оф камера. Нема тие пари да отидат кај Кевин Де Бруин или кај Бензема или кај Модрич или кај Педри. Ќе отидат кај газдите нивни. Да. Шо пајде? На крајот од денот играчите ќе се изберат, публиката ќе се избере. Така. И од таму ќе се формира и рейтингот, и гледаноста, и љубовта према надпреварувањата. Океј, последно прашање за денеска. При потенцијално формирање на Суперлигата, Добро. би гледал или не би гледал? Би дал шанса сигурно. Не гарантирам дека ќе гледам. Јас не под овие услови. А сум прилично сигурен дека Милан ќе игра таму, веројатно ќе треба да ги жртвувам тие надпревари на Милан и тоа е тоа, сеедно. Мислам, Не знам, без морални преписки. Не знам ли дали ќе го гледам и без тоа. само за компетитивноста сум заинтересиран, мене тоа ме загрижува, не гледам, гледај, поентава ми е следна. Тие велат, ама ние ќе имаме, вели, секое коло, Добро. секоја недела ќе имаме дерби надпревар. А јас велам, ако секој надпревар е дерби, онда ниеден надпревар не е дерби, Да, разбираш? ќе се презаситат Тоа е сите поентата. многу брзо. Да. Нема Мислам дека сласт. може да биде fast burn производ, разбираш? Значи многу брзо да се изгори за 10 години, да забораат што прават. Зашто Лигата на шампионите е толку добар продукт, бидејќи е размислен 1955 кога е формирана, е размислено унапред како да можеме да ги вклучиме сите. Овие се однапред ексклузивни, разбираш? Да. Тие И заслужуваат, тоа е кремот. Европа. И другите ќе си добијат шанса. Сега ваму е друго. Океј, Не знам. ќе доколку се случи, пак ќе видиме и ќе го дискутираме. Вака како што се најавува, не ветува дека ќе биде долготрајно. Дека ќе трае продуктов. Да. Океј. Може грешиме, не знаеме, Кирил, ќе видиме. Не е ова тажна нота, ова е баш онака една со прашање фактички ве оставаме, дали вие сакате Суперлига или не, ама стварно мора да ставаме крај на ова видео. Да. Мислам дека поминавме доста. Ќе не пцуе Јое. Кажуваш, што имаш да кажеш. Јој ќе не пцуе без разлика дали ние сме останале долго или кратко, така што тоа е тоа, не губиме ништо. Филип, ми беше задоволство, се надевам дека ќе те гледаме почесто тука на панелот. Луѓе, ова беше Скратен корнер. Ви благодариме за вниманието, како што рече Филип, се гледаме во некоја друга епизода и во некое друго видео. Вие оставете ги вашите коментари тука долу под видеото, заследете не секаде на социјалните мрежи и останете да гледате Скратен корнер, бидејќи е институција. Давајте предлози. Ова не морам Свет како не треба, све ова има да влезе.